Богу вие од зверој. Кога совега ќе го акнам, вампирот вечен женен фаќ. Ме дроби. Толку пари дадоа, толку им траеше вампирот. Доаѓам по твојата душа. Ти ме отрубиат! Мајсторе, готови сте. Рамишта, таму испо заклад Децовце. Дојде ке ти мја, Рамаја. Е, него! По него! Вечерва ќе го тепам твојот свампиросен маш.